Само половина од граѓаните на Македонија се изјаснили дека се запознаени со работата на Македонското собрание, а помалку од половина сметаат дека собранието е доволно отворено за јавноста. Ова е дел од резултатите од ланското истражување на јавното мислење, што го иницираше Westminster Фондацијата за демократија, како дел од проектот за јакнење на собранието на Република Македонија. Во тригодишниот проект, поддржан од британската влада, се направени низ активности кои имаат за цел да му помогнат на собранието да стане препознатлива институција по неговата транспарентност и ефективност. Целта на овој проект е да се зголеми капацитетот на службите во собранието, да се зајакне законодавниот процес, ефективноста и ефикасноста на политичките партии од власта и од опозицијата, да се развие праксата на парламентарен надзор, како и да се поддржат активностите на собранието за поголема отвореност кон јавноста. За таа цел Westminster фондацијата во соработка со локалниот партнер Високата школа за новинарство и за односи со јавноста направија неколку обуки за вработените во собранието и за пратениците за стекнување вештини како подобро да комуницираат со јавноста. Обуки има и новинарите кои известуваат за работата на парламентот со посебен акцент на процедурите низ кои се донесува буџетот. Досега имавме на две многу успешни обуки кои беа организирани заедно со Македонскиот институт за новинарство, односно Високата школа за новинарство, како што се вика сега. Со ова институција имаме навистина добра соработка, не само на овој проект, него и на други проекти. Секако се надевам дека оваа соработка ќе продолжи понатаму, со што како служба која е одговорна за односите со јавноста, ќе одговориме на сите они предизвици што стојат пред нас, како служба, со една единствена цел, да се обезбеди максимална транспарентност во работењето на Собранијето на Република Македонија. Заклучоците од неколкуте тркалезни маси истражување и анкети меѓу граѓаните вработените во собранието и медиумите укажуваат дека се потребни и други активности кои на собранието ќе му помогнат да развие еден посеопфатен и ефикасен систем за комуникација со јавноста. Од досегашната соработка во рамки на проектните активности произлезе дека е необходно да се креира центар или служба за комуникации, а исто така да се работи и на креирање на стратегија за надворешна и за внатрешна комуникација, односно комуникација меѓу вработените во собранието. Постои исто така и потреба и за изведување на обуке за односи со јавност за вработените во собранието на Република Македонија. Во текот на оваа и следната година, фондацијата ќе работи на развивање на стратегии за внатрешна и надворешна комуникација, комуникацијски обуки на службениците, како и создавање на сеопфатен систем на комуникација на Собранието на Република Македонија.